Lista e të paracitove për fjalë, konstatoj si diskutimi ka përfunduar. Këtu ndërpres punimet me këte seancë, për vazhdimin e shtjetës, me një plëtsuese, do jeni të informuar. Како што претход на најави, председателот на Собранијето Тала Џафери ја преки на седницата на која на дневен ред беа уставните измени, поради тоа што не беше обезбедено потребното двотретинско мнозинство за нивно изгласување, на што опозицијските пратеници бурно реагираа. Инаку на почетокот на седницата, премиерот Димитар Ковачевски во експозето ги повика пратениците да бидат одговорни и да не го блокираат патот кон Европската Унија. Од вас можам човечки да повикам и да апелирам на разум, совест, честност и водење од обштите, а не од лични интереси. Што и да направите, одговорност имате. Затоа денес е денот кога ќе стане јасно кој навистина сака да ја види државата во Европската Унија, а која блокира Европската иднина на граѓаните, на денешните и идните генерации. Во тричасовната дебата на пратениците, атмосферата помина очекувано со пораки од владеачкото мнозинство за поддршка на уставните измени, додека од опозицијската ВМРО-ДПМН останаа на ставот дека нема да гласаат за промена на уставот. Никаде нема устав во кој што се зборува за делови од народи, во кој што замислете се зборува за заштита на диаспори надвор, па ние ќе ја штитиме бугарската диаспора надвор, која е во вековен судир со македонската диаспора. Образложението ви е катастрофа, уставна катастрофа. Не може именик да правиме од преамбулата. Арбор Адеми Одуи порача дека граѓаните сакаат влез во Европската Унија и чекаат да се изгласат уставните измени. Посебно им се обрати на пратениците од опозицијата. Имаме историска одговорност да влееме надеж, а не да сееме страв. Да засадеме иднина и да ја откорнеме без перспективност. Од нас, од сите нас, 120 што сме тука, се бара таа одговорност. Да гласаме за. На пратениците им се обрати независниот пратеник Скендере Джепи Зейди, кој меѓу другото побара и да се расправа за формулацијата 20% во уставот. Кион долче пропозимин пат дришиме куштетува се, куна куштетут тештоген булгарат, кроатат, вет шом тиер, биле докиша пропозуар тиен еле горанат, еле торбешат псе јо, ве на анен тиетер, кио куштетут та бај нисмен, еле për ndryshimin e 20% të turpshëm, me cilën shqiptarët 20 vite mbrapa jetojnë të ofenduar në mënyrë të turpshme nga vendosja apo vendosja në kauze, në çështje, në çmimi, në numri 20%. Со ова расправата за потребата од донесување на уставните измени е завршена без да се гласа, поради тоа што немаше мнозинство за нивно изгласување, со што председателот на Собранијето Тала Џафери ја прекина седницата. Внесувањето на бугарите во уставот е услов за продолжување на преговорите на земјава за членство во Европската Унија.